Купаничарство или дрворез, уметност во која целосно се внесува душата на резбачот, традицијата на народот на кој припаѓа, обележјата на времето во кое создава, својата душа ја презентира преку вештината и техниката од своите раце, кои го преобликуваат парчето дрво. Купаничарството е уметност, а потоа може би и занает поради употребата на техника и алати кои можат да ја повторуваат веќе изработената форма. Проценката е според длабочината на резбата и тврдоста на дрвото, но тоа се однесува на трудот. Сепак, восхитот и пораката говорат најповеќе за изработеното. За да биде уметноста што покомпактна, оревот е дрво за резба, а токмакот и глетото – ткајачите на магијата. Значи, ова е 27-ма поред колонија, мора да нагласам меѓународна, значи веќе е меѓународна, имаме купаничари од Република Бугарија, од Република Србија, за жал беа поканети купаничари од Република Албанија, меѓутоа не беа во можност да дојдат. Учесници сме 28 купаничари вкупно. Дел од младите, што ми е стварно жал што не може да ги видите, мора да заминат, бидејќи има обврски околу полагање матура, околу екстерни тестови, од тие причини не се овде. Значи ли тоа дека купаничарството помеѓу младите почнува да се шири наспроти пред неколку години кога овој така наречен традиционален занает ретко се применуваше кај младите? Значи, ние сме посебно горди што последниве години направивме една така широка кампања и ни дојдоа многу млади деца што со желба да го научат овој занает и нас не посебно драго. Само пак ќе кажам, многу ми е криво што баш сега не се тука, баш да ги видите. Меѓутоа се надам дека во некоја наредна прилика ќе имате можност и ќе ги снимите и да со нив се направи муавет. Да. Кажете ми збор два околу време трајањето на оваа 27-ма меѓународна колонија, кои се локации ги имавме? Мислам дека имавме изложба и во Демирфис. Така, така. Значи, оваа колонија започна со работа на 10 јуни, значи тука во Буковски манастир, ќе трае до 18 јуни колонијата. Додека трае колонијата, имам изложба во Демирхисар. Еве, баш денеска ме јавија дека имало голема посета на таа изложба, што ми е посебно драго. Шумадија и Србија. Доаѓам од Шумадија, Србија, од Крагујевац. Дојдовме да размениме искуства со сите колеги, а најмногу да го запознаеме македонското купаничарство, тоест резба. Во секој случај, наидовме на традиционалното македонско гостопримство, така што им се заблагодарувам на овие луѓе кои не поканија, со желба да биде традиција оваа врска со нас. Кажете ме, колку долго се занимавате со купаничарството и што за вас представува купаничарството? Начин за заработка или може би станува збор за исполнување на некое хоби? Свако може на свој начин. Секој може на свој начин да го прифати ова нешто што е прекрасна уметност, затоа што е вистина дека човек може нешто да остави зад себе, а сите ние се трудиме да оставиме нешто. Така што ова е една мала трага на нашата мала историја, но се надеваме дека доколку државата и секој град се заземе за традицијата, можеме да оставиме нешто што ќе трае. Има овде луѓе од македонското купаничарство, кои оставиле длабока трага во европската и светската историја, но мислам дека многу луѓе кои работат на националниот идентитет брзо забораваат вакви работи во кои е застапена уметноста. Кога станува збор за купаничарството, дали во вашата земја има интерес од страна на младите или може би они кои што го започнале овој традиционален занает, само тие го тераат, нема кому да го пренесат? Има кој да пренесе. Има кој да го пренесе. Во Србија не постои училиште, ниту традиција. Може би токму затоа и дојдов во Македонија, затоа што Македонија е позната по традицијата во оваа работа. Се е на старите, колку и на младите. Од нас зависи со што ќе се занимаваме и во што ќе го вложиме нашиот живот, а мислам дека ова е добар и племенит избор.
Никола, вие сте повторно учесник на колонијата од Македонското купаничарско здружение. Кажете ми, што е поразлично оваа година и овој пат? Па, колониите се скоро сите слични. Овој пат имаме доста помлади деца, така да, што сакат колегата спомна да го учат овој занает, јас не се сложувам со тоа, ќе речам да ја учат ова уметност. Оти ова е уметност, а не е занает. Колку е тешко да се фати едно парче дрво и да се претвори во вистинска уметност? Кога човек има љубов према уметноста, нема тежина. Нема тежина, сака инспирација и гледот токмак и да почне да се работи. Може ли купаничарите во Битола да бидат доволно снабдени со секој еден алат кој што им е потребен или може би како што се развива технологијата, така се менуваат и алатите? Алатите не се менуваат. Алатите си останват исти како оние купаничари, да речам, од времето на гарката, што го праја во Свети Јован Бигорски иконостасот. Алатите се исти, со тоа што снабдување во Македонија нема, од Бугарија се снабдуваме претежно, нешто од Чешка, некој од Швајцарија и така. Кажете ми, работите ли може би како колонија или како уметник, така да се изразам на некоја посебно и позантно дело во последниве години? Како што беше може би иконостасот во Крива Паланка, во Соговскиот манастир? Последен ни беше иконостасот во Крива Паланка во Соговскиот манастир. Пред тоа имаме работено за Австралија, за Волонгонг, за Црквата Света Петка. Имаме работено, прв ни беше иконостас во село Цапари. Тоа ни беше крштење, да речам. Сепак испадна добар и можеме да се гордееме со тоа дело. На што работите во моментот? На Орев. Само на Орев, на друго јас не работам. Оревот е роден за копаничарството. Бях поканен от организаторите на копаничарското. Бев поканет од организаторите, од Сдруженијето на копаничари во Македонија, да учествувам во колонијата во Битола и јас пристигнав да работам на минијатурна дрворезба, на мала позната страница од 4 век пред Христа. Сакам да им се заблагодарам на организаторите на поканата и одличниот пречек. Задоволен сум од организацијата на ваква колонија, која во Македонија станала традиција и се организира веќе 26 или 27 пат. Ова е 27-ма колонија, а инаку сигурно сум учествувал, точно не знам, мислам дека 12 пати сигурно да се јас сум бил присутен на колоните. Неколку пати бе во Осоговски, оваа година сме прв пат овде и учесник сум и на сите скоро на ова изложби што ги имаме во нашата држава, па и во странство сме били. Кажете ми што на што работите, гледаме тука некои мотиви, на традиционална македонска флора? Моментално работам на една композиција од флора и фауна, значи птици и растенија, како што се во случајот дабов лист, лист од смоква го викаме ние, што често пати е застапен и многу во нашата ова, македонска резба. И тука се присутни најмногу птиците, кои уствари се рајските птици и ги има во многу наши овие поставки. Дали често кога работите на вакви купаничарски изданија, бирате мотиви од Библијата, од црковниот свет или може би инспирацијата е насекаде околу нас? Јас конкретно најмногу работам на
икони и од мотиви од Библијата најмногу, а еве пробувам и ова малце да го совршам ова со птиците и растенијата, да ги речем го. Случај. Кажете ми, кога за прв пат токму кога ти глетото ги фативте враце и го направивте вашето прво дело? Пред 8 години, значи на дрво. И го направивме гроздак. Так. Бидејќи доаѓам од таков регион. Што беше мотивот да те натера да се занимаваш со купаничарството, нели како една своевидна уметност? Прво леснотијата на дрвото како обработка и најинтересна ситуација е љубовта кон резбата. Сметаш ли дека можеш комплетно да бидеш сфатена преку изразот на резбата во дрвото? Или може би со говор мислиш дека полесно ќе можеш да се изразиш? Како не, секој уметник може да се изрази со копалница, со резба. Повеќе од колку, значи кога резба го искажува тоа што е во душата, а тоа не може да се искаже, нели? На едно десетина пати доаѓам на колонијата, која ни е традиционална, со која година, негде овој период, јуни, негде зависи од временските услови, се збираме, поготово цела Македонија. Иначе сум член на самото здружение од 86-та година. Друго не знам што... Кажете ми во Кичево, има ли луѓе кои што се интересираат да патат да се занимаваат со оваа традиција и уметност? Многу се ретки, има некои дава желба, значи се интересираат, имат и помлади, а имат и некои веќе постари, мислам, во возраст. Работиме помалку, меѓутоа не сме... Како да ви кажам, немат каде да се представиме, таков е градот, малко е, мислам, отпатен, не ме познава многу луѓето и така. А ние упорно работиме за да се докажеме, да се види тоа што го работиме. Thank you.
За копаничарството говорат милениумски стари археолошки ископани предмети. Повеќето занаети изумираат во Македонија, но копаничарството, прифатено како занает, има своји приврзаници, уметници, творци и уживатели и денес. Името и презимето на уметникот напишани со кирилично писмо, годината на изработка, но кога заминуваат од државата стои името на Македонија и резбите со вткаените македонска флора и фауна го освојуваат и пленат светот.